Општина Виница во соработка со местните заедници од селата Јакимово и Стибања Градец Крушево деновиве привршува со поплочувањето на повеќе тесни улички во овие населени места, каде не може да се постави асфалт, а на истите живеат голем број семејства. Локалната самоуправа обезбеди материјал за работа, а жителите на овие села заедно со претседателите на местните заедници ги вршат градежните активности. Колективната свест со поддршка на првите луѓе ги надминува индивидуалните предрасуди и на нула степени жителите на село Јакимово го реализираа поплочувањето на уличките во селото со вкупна должина од 240 метри. Условите не може да замине ни да се планира со асфалт, не може тоа да се изведе, затоа што не може ни асфалтерка, ни камион да се приближат во тие сокачења. Така да голем дел од селото, стариот дел од селото ќе се замени со бехатон плочка. А жителите што се на самата уличка сами се вклучуваат и сами работат со тоа, така да пет-шест души од местната заедница ангажирани и вкупно целото население каде се поставуваат и тие се вклучуваат самоиницијативно. Во село Истибања, на истиот начин извршено е поплочување на 120 метри, во село Крушево поплочени се 240 квадрати, а во село Градец половина од планираните зафати се завршени, половина доправа ќе се финишираат.